Употребата на албанскиот јазик во согласност со Охридскиот договор и Уставот, еднакво со македонскиот јазик, го прави општеството посилно, пообединето и постабилно, заокружувајќи ги на тој начин нормативните обврски од Охридскиот мировен договор, се вели во соопштението на ДУИ како одговор на претходното соопштение од ВМРО-ДПМНЕ, каде не ги прифаќаат условите од оваа партија за преговори. Од ДУИ на крајот велат дека треба да прават рационални, а не емотивно поттикнати проценки. Фондацијата Отворено општество во изминатите 25 години инвестирала над 145 милиони долари, главно пари на основачот Џорџ Сорос, но и на американски агенции, Европската унија и холандската влада. Директорката на Фондацијата во Македонија Занова вели дека од нив во образованието донирале 32 милиони долари, а во здравството 13,5 милиони долари. 800.000 долари добило Министерството за труд и социјална политика. Започна Вевчанскиот карневал со над 1000 маски. Политичката сатира е една од главните белези на овој карневал, па така покрај традиционалните зет, невеста, ѓаволите и глупавите августи, низ вевчанските улици се појавија маски кои асоцираат на актуелните политички настани во земјава. Вевчанскиот карневал, кој датира од настанокот на Вевчани со традиција од околу 15 века, символизира два паралелни света, едниот му припаѓа на паганството, а другиот на христијанството.